Почитувани, верувам дека следната тема ќе ви биде интересна затоа што ќе разговараме за еден актуелен проблем кој што не само во нашата локална заедница Општина Прилеп, туку и заедниците низ Македонија, секогаш се соочува и секогаш се бараат решенија. Имено станува збор за бездомните кучиња и на каков начин и како работи прифатилиштето за кучиња кое што е во рамките на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп. Добар ден и велам на Тања Барлаковска, доктор ветеринарен, која што е представник од прифатилиштето за кучиња и со која што ќе поразговараме за она што ќе следи в сабота, тоа е и повод за овој денешен разговор, но и што и на каков начин работи прифатилиштето. Што е она што ќе има во сабота? Зошто се одлучивте за такво нешто, имено станува збор за одредена трибина, и јас сепак новинарски ќе запрашам дали се потребни вакви трибини да бидат почисти. Да, благодарам за поканата, еве по втор пат сме овде кај вас и навистина е добро вака со медиуми, преку медиуми да се споделат овие информации и граѓаните да бидат информирани и во тек, а трибината е нешто плюс дополнително и многу добро да лично учествуваат и бидат дел од дебата, од дискусија на различни теми поврзани баш со бездомните кучиња. Има многу да се зборува, има многу прашања, има многу неинформирани граѓани. Тоа е моментот, тоа е тогаш, значи времето кога може да дојдат во 11 часот во сабота на 4 септември во амфитеатарот во Могилата да не посетат, да учествуваат и ќе бидат одговорни сите нивни прашања и дилеми, информации ќе бидат споделени корисни за граѓаните, совети и пошироко да бидат запознаени со нашата работа. Затоа што е веќе трета година како работиме според програма од Агенцијата за храна и ветеринарство, односно се грижиме за бездомните кучиња во градов. Тоа е кажано условно бездомни, тие бездомни кучиња се уствари собственички напуштени кучиња. Тоа што го гледате на улица, всушност е куче кое што некогаш било кај некој собственик и од многу причини, од разни причини, значи неодговорно исфрлено надвор или избегано или напуштено или оставено. Да повториме, што е улогата на прифатилиштето на кучиња? На каков начин вие се грижите? Кој е капацитетот на прифатилиштето? Може ли нешто повеќе да се направи? Нашата служба работи, значи законски и заловува секое куче кој ќе биде, треба да го заловува секое куче кој ќе биде на јавна површина без собственик. Капацитетот е околу 15 кучиња, но ние успеваме да балансираме и да се адаптираме на условите. Така да постојано има слободно место да се смести куче 1, 2, 3, значи во прифатилиште, затоа што тоа е еден круг кој што кружи со нивната заштита. Кучињата од прифатилиште, од кој ќе се прегледат, од кој ќе се значи установи нивната обшта состојба, веднаш се носат во ветеринарната клиника, се сместуваат таму и подлежат на значи еден ветеринарен преглед, комплетен преглед. Тестирање за лајшманија, земање значи, на крв за испитување, таа крв се испреќа во Скопје на Факултетот за ветеринарна медицина, значи во лабораторија по акредитирана метода, со резултат кој што е значи, веродостоен, добиваме резултат дали кучето е позитивно или негативно на лајшманија. Понатаму, кучето добива чип, се чипира, чиповите се донирани од Агенцијата за храна и ветеринарство, ги имаме околу 370 чипови вкупно, значи со кои што треба значи да се чипираат бездомните кучиња во наредниот период. Кучето се вакцинира против беснило и потоа останува за стерилизација, односно вакцината оди на крај, него се останува за стерилизација и кастрација. Сите чекори во одреден редослед како што треба и како што е добро, значи за неговата благосостојба, следат и на крај кучето добива ушна маркица, што значи дека тоа е безбедно куче, социализирано куче, било во допир со луѓе, со други животни, било транспортирано, со него се работело и подлежи на тест на социализација. Тоа од неодамна е нешто ново кој се применува кај кучињата, значи со одредени постапки кои што ќе бидат презентирани, исто дел од нив ќе бидат презентирани на трибината, ние утврдуваме дали кучето има некаква агресија, односно дали предупредува
на нешто, на некоја травма која што доживеало, или дали е безбедно да биде во средина со луѓе. Значи, дали толерира наша присутност, дали толерира да му се стави поводник, дали толерира да му се земи храната или да му се дај храна, да се доближи до него, да се погали, да се допри на одредени осетливи места каде што се, значи, устата, ушите, да се тргни, па дури за крзното, значи, како реагира на сите постапки, тоа е дел од тестот за социализација, кој се применува на сите кучиња. Зошто е тоа важно? Тоа е важно заради тоа што куче кое што не може, не дозволува да се допира, едноставно, не може да биде вратено во урбана средина. Што со нив? Тие кучиња се или вдомуваат, значи мораат да добијат собственик, што е тоа потешко, кој собственик мора, тоа е законски така, мора да работи со тоа куче, да го адаптира, да го социализира, да вежба, или па на другите кои што се уште понетолерантни, му следува експертски третман. Значи, третман од експерт кој што ќе работи, значи, со него. Е, сега, кај нас тоа е малце потешко. Значи, домувањето на кучиња и на најмирното куче е многу тешко, па камо ли куче кое што малце не дозволува или има проблем со човек, со врзување, со, мислам, со ставање на поводник, со водење, со команди некој, со послушноста има проблем. Така да, тие кучиња, значи, ние ги пуштаме, ги враќаме назад каде што сме ги заловиле, но сепак тоа да не е урбаната средина, односно централното градско подрачје. Тоа да е некаде на периферија, каде што кучето може да се исхранува, може да преживее. Тоа се прави секаде, така, во регионот, и мораме ние така да постапуваме. Оно што сакам да ве запрашам е колку сте задоволни од вашата работа, бидејќи рековте дека прифатилиштето веќе работи 3 години. Со оглед на тоа што граѓаните реагираат дека понекогаш се уваат и голема група на кучиња кои што скитаат низ градот, особено на периферијата, како што и самите рековте, таму се појавуваат група на кучиња кои што на некој начин постојуваат се страф за граѓаните, не знаат како да реагираат со нив. Сметате ли дека во овие 3 години е направено доволно за граѓаните да немаат страф, но и граѓаните да знаат како да се грижат за кучињата скитници? Направено е во смисла на воспоставување одредена контрола. Значи, дел од градот е контролиран да нема кучиња скитници кои се собираат во глутници. Но има многу уште да се работи на едукација, на одговорно собственичтво, на информирање, значи на одговорно шетање на миленикот и секако, значи, на казнување на одговорните собственици. Значи, исто така морам и да апелирам малку, ние излегуваме на терен, ние не можеме, нашите ресурси дозволуваат да не можеме да бидеме истовремено на 5 места. Значи, ние можеме да ја завршиме работата на една локација, па да се вратиме на друга локација. И понекогаш е потребно денови и недели да се залови некое куче. Особено ако се работи за кучка која што е во еструс и која што е потешко да се залови. Проблемот на создавањето на глутниците најчесто е заради парењето на кучињата и заради, се разбира, местата кои што тие ги знаат како изворна храна. Каде што некој ги исхранува, се фрла отпадна храна. Значи, ние сме држава која што има многу кучиња скитници, баш заради таа причина. Имаме отворено ѓубре, open garbage. Значи, секаде каде што има open garbage, секаде постојат кучиња скитници. Нема град каде што нема, тој минимум, како што рековме пред кога разговаравме, тој минимум на кучиња мора да постои. Ако градот вложува огромни суми во ресурси, во опрема, во прифатилиште, во се, за да се сместат тие кучиња, тој минимум ќе биде многу мало. Ако се вложува помалку, се разбира, ќе ги имаме како ние сега, а земите во развој и посиромашните земи секогаш го имат овај проблем како што ние го имаме. Но сепак можам да кажам дека ние како тим, според нашиот труд и според она што ние го вложуваме секој дневно, мислам дека сме задоволни до некаде, затоа што нема проблем кој што не сме го решиле во врска со
било да е неодговорно собственичтво, кучето да имало проблем, да сметало на во средината, да се е пуштало неодговорно, тој проблем ќе се реши, потешко оди, се ангажира и ветеринарна и комунална инспекција во тој случај. Значи, има начини, милион ситуации кои што ние сме ги решиле. И сега тој резултат да немаме ние кучиња на улица не може да го види никој, никогаш. Секогаш ќе има некој минимум, али ситуациите кои што ги решаваме навистина се многу бројни. И можам да кажам дека стварно и благодарност ја упатам и до тимот и до сите кои што работат со тие скромни ресурси кои ги имаме, тие скромни услови кои ги имаме, навистина се трудиме да биде решен проблемот. Кукава екипата која што работи во прифатилиштето, имате ли доволно опрема за работа? Така. Соработувате ли со ветеринарните служби, амбуланци? Да, секако, со сите соработуваме. И дали соработувате со Сдруженија на граѓани кои што се грижат и за кучињата, но во секој случај и за луѓето? Да. Значи, имаме соработка со многу активисти, многу наши луѓе се на теренот кои што не известуваат со тек на време, значи, воспоставивме врска да тие ни се јавуваат и ни кажуваат каде има проблем, каде треба да се реагира, каде има значи кучиња собрани, тоа го прават сите луѓе, можам да кажам. Значи е благодарност до сите навистина, затоа што ние не можеме да знаеме од местото точката каде што сме, што се случува некаде на друго место, ако не ни се јави некој. Но сепак имаме и план кога работиме, редовно некои точки во градот, редовно се контролираат и се поминуваат. Осетливи точки, како што е на пример населба Точила, моментално имаме проблем голем во населба Точила. Имаме проблем на Битолска улица. Имаме проблем во населба Тризла. Значи, во центарот, гледаме центарот, централното градско подаче да биде стално покријано, тоа е приоритет секогаш. Исто така, имаме договор со фирмите кои што се во индустријската зона, да кажам на периферијата, ги имаат во кругот на фабриката кучињата кои што ги се исхрануваат од работниците, на некој начин дошле тука, останале. Имаме склучено договор на повик, значи, реагираме и таму, ги посетуваме и нив и заловуваме кучиња. Секако тие си го покриваат тој трошок за тие нивни кучиња, таков договор имаме склучено. Значи, дали ги покривате населените места? Ги покриваме сите населени места? Не. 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 И не е возможно, за жал, со тоа, со тие услови што ги имаме сега на работа, не е возможно да ги покриваме. Значи, имаме јас како доктор ветеринарен работам таму, работи помошник, негувател и хигиеничар, работат тројца заловувачи, значи ние сме пет души. И секако постои, значи секогаш можност да се вработат уште луѓе, затоа што потребни се, навистина. Ама секако да бидат професионалци, навистина ова работа не е лесна. Вопшто не е лесна. Нити заловувањето, нити потоа грижата за кучето и секако тука е ветеринарната клиника која што значи имаме одлична соработка овие 3 години со незе и кучињата се редовно во секој момент се примени, во секој момент кога треба значи се средени, извршени сите интервенции, сите ветеринарни услуги редовно се извршуваат најдобро. Сме немале никаков проблем досега, значи и така да има работи со кои што може навистина да се пофалиме и да сме задоволни со причина, на вистина. Но Тања, сигурно ќе се сложиш дека на овој проблем, јас го третирам како проблем, бидејќи на вистина е, треба едно системско решение. Треба, да. Јас само ќе напоменам дека јас барем кога бев дете, законска обврска беше на секој собственик на куче да мора да се вакцинира, да мора да се води сметка како член од семејството. Да се примаат одредени лекарства, вакцини и така натаму, што значи грижа. Но тоа време беше друг систем. Сега е некој систем кој што, барем од она што претходно разговаравме со тебе, е дека секоја општина посебно се грижи за кучињата бездомници. Така, секоја општина. Дали сметаш дека тоа е добро или пак треба... Добро е. Треба едно ново законско решение со која што... Повеќе законски обврски ќе има за собствениците на кучиња и со тоа на некој начин ќе се измени и казнената политика, затоа што во тој случај, ако има повисоки казни, ќе бидат луѓето заштитени, но и животните. Не, законот постои. Многу е добар закон. Само да се применува треба, ништо друго. Само да се применува.
Значи, не треба да се менува ништо и апсолутно секој град треба да си го решава проблемот. Не треба некој универзално решение никој да ни донеси од не знам од каде. Значи, треба да се применува законот и треба да се решава според условите и според можностите секоја општина. Значи, секоја општина, значи, не е со иста големина, значи различни општини, помали, поголеми, може повеќе кучиња, помалку кучиња, разна местоположба, значи многу работи се различни, така да проблемот мислам дека треба да се решава секоја општина засебно да си го решава, поединечно. И тоа е добро. И така е секаде. Во регионот, во соседна Србија, многу градови дури ги субвенционираат домувачите. Значи домувачот кога го добива кучето, добива и субвенција за наредните 2-3 години, но сепак е под еден надзор, мониторинг, дали правилно се грижи за кучето. Значи има различни начини, има многу начини, секако тука се финансиските средства во прашање секогаш, што треба да се одделат, дали ќе се реши и колку ќе се реши да се одделат, од тоа зависи и решавањето на проблемот. Доколку би била ти во можност да одлучуваш за општина Прилеп, општина која што по територија е најголема во Македонија, иако не по жители, на каков начин би го решила? Колку вакви прифатилишта се потребни реално? Зборуваме за цела општина, не само за градот, бидејќи рековме и во населените места има проблеми. Колку реално се потребни, колкави екипи се потребни и што е она што еве заради менталитетот локален зборувам? Може да се направи за да се реши, барем ако не да се реши, да се ублажи проблемот. Еве, на ваков начин. Ова ни е нас само почеток. Значи, поддршката што добивме од комуналец, значи, за сите методи, сите правилници што се употребуваат, значи, целосна поддршка имаме и од општината, и од комуналец. Ова е начинот. Само што треба време и треба многу поголем капацитет, ресурси поголеми и повеќе финансии. И може би повеќе да се поттикнат граѓаните, сепак ние сме сиромашна држава, држава во развој, каде што за некој кучето е луксус, и така е, за повеќето од нас кучето е луксус, да се субвенционираат граѓаните, било да е за стерилизација, било да е за вакцинација, за чипирање, значи да има некој механизам како тие би се помогнале, ако не може собственикот тоа да го направи, да му се помогне. Тоа би можело да се направи, плюс од тоа што до сега еве ние го работиме. На некој начин и ние ги помагаме тие собственици, значи секој кој што сака да вдоми куче, покриена е чипирањето и вакцинацијата, посебно малечко кученце, за да знаеме каде ќе биде тоа малечко кученце следно, да не излези на улица чипирано. Значи ако си е чипирано, тоа е безбедно. Не може собственикот да го остави на улица. Иако има и такви случаи, сепак поретко. Но тоа ни е целта. Секое куче што влегува во семејство да биде ма чип. Тоа е решението. Друго е кога е чипирано и кога го знаеме кој е неодговорниот собственик и кога може казна да му се пиши. А друго е кога кучето е некој непознато на улица, каснува и на крајот треба оштета да плати општината и комуналец. Значи, чипирањето е клуч за решавање на проблемот. Тоа го направи државата. Имаше, значи, бесплатно чипирање, размак од година или две беа, многу малку луѓе го искористија. Може би не знаеле. Може би не знаеле, може би тоа е нешто, мислеле дека е тоа нешто недостижно. А треба само да го однеси таму кучето, ништо друго. Во однос на, сакав да зборниме и за казнената политика, сметаш ли дека казните за оние собственици кои што се неодговорни се сосема доволни, бидејќи сепак кога има кучето има собственик, не се грижи некој за него, треба и да одговара за тоа што може тоа куче веќе наредниот ден ако е на улица да повреди некого. Секоја казна дава резултат, јас мислам. И таа што е 30 евра за казнување за куче кое е најдено на јавна површина без собственик, е доволна ако се примени. Ако се даде казната, значи ако се напиши, ако се упати кај неодговорен собственик. Мислам дека не е се едно. Не е се едно ако нас не казни за неправилно паркирање полицијата, така? Јасно. Веднаш ќе внимаваме следен пат каде паркираме, така и ова. Значи мора да се применува законот, мора да се применува, тоа е клучот, ми се чини. Јас на крајот уште еднаш ќе подсетам дека следува трибина која што ќе се одржи во сабота, ќе ни повтори значи во колку часот, на која локација и што ќе биде темата. Трибината е во 11 часот во амфитеатарот на Могила, значи на отворено. Темата е се тоа што го зборувавме, бездомни кучиња. Јас повеќе сакам да имат
значи улога граѓаните да зборуваат, да бидат дебатираат, значи на таа тема, да се слушне нивниот глас, ставови, мислења, предлози, се што треба да се слушне, тие да кажат и не интересира нивниот став, нивното мислење, па и дури проблеми што ги имаат со бездомните кучиња да ги слушнеме и да ги запишеме и ако сме можност да ги решиме. На самиот крај само да запрашам каде можат граѓаните да се јават за да пријават доколку имаат одреден проблем. Телефонскиот проблем е многу лесно и не само мојот, туку и од другите колеги е достапен, веќе го знаат многу луѓе, можат да го најдат ако сакаат, а инаку е имаме телефонски број на страницата на Комуналец, с пријави куче со контакт број на кој можат да не побарат. Во било кое време, значи, и после работно време, и во викенд. Да напоменеме дека прифатилиштето работи од 7 часот до 14 секој работен ден, но доколку има одреден проблем, од 6 до 14 да или од 7 до 15, да. Да. Слободно. Тања, благодарам за гостувањето. Ќе останеме во контакт за сите новини и за информирање на граѓаните во однос на оваа тема. Остануваме отворени како медиум. Да, секако. Благодарам.